почитувани гледачи, во нашето студио веќе е дополнителниот заменик министер за внатрешни работи Оливер Андонов. Господин Андонов, добро дојдовте во студиото на телевизија Нова. Добро вечер, добро ве најдов, добро вечер на граѓаните на Република Македонија. Споменав ја во генералната најава, само пред да влезете вие во студио, само што почна ова издание на вестите, стигна известување од кабинетот на Оливер Спасовски, во кој ги отфрлаат вашите наводи дека наводно ви било забрането да имате јавен настап. Тие велат дека не сте доволно информирани, дека станува збор за целосна невистина. Доколку на денешната пресконференција беа присутни вашите новинари, мислам дека беа. Беа, да, абсолютно. Јас го презентирав актот, за жал не го земав со мене, кој ми беше доставен утрово од Спасовски. Не сакав да ставам подчинети службеници на Министерството за внатрешни работи во непријатна позиција и да прикажувам сега овде и акти кои се доставени до нив, но исто така токму од таа причина, не сакајќи да ги ставам во непријатна состојба луѓето преку кој очигледно Спасовски сака да се препукува со мене, користики ги како топовско месо во пред се политичките пресметки со мене кои ги води. Јас денеска на пресконференцијата ги повикав новинарите, односно медиумите, сам преку мојот советник за медиуми. Што се вели во таа телеграма, во тоа известување што го дадов? Ќе се обидам да парафразирам, значи нема да цитирам. Јас, уствари, еве, ако дозволувате, може да погледам, мислам дека имам сликата од... Ја имам сликата така што ќе ви покажам, односно ќе ја прочитам во целост. Актот од Спасовски ќе го прочитам во целост. Само момент, еве. Значи, актот е насловен само до мене, до дополнителниот заменик на министерот доктор Оливер Андонов. Предмет е известување, заведен под број 623-69-1 од 4.10.2006 година, односно утрово е доставен до кабинетот. И се вели во насока на имплементирање на член 49 од Законот за организација и работа на органите на државната управа, ве известувам дека секоја ваша активност, што подразбира јавен настап, како и евентуално секое организирање на настан од ваша страна на кој би сакале да присуствувате, односно активно учествувате, зашто цените дека е потребно јавноста да биде соодветно известена, потребно е, цитирам со големи букви назначено, да се врши исклучиво по претходна согласност од кабинетот на министерот за внатрешни работи и така натаму во контекст на наведеното укажува и понатаму дека до сите работници, а врз основ на изречената претходна наредба од кабинетот на министерот и така натаму, значи и во одделот за односи со јавност и стратешки планирање ќе бидат преземени со одветни мерки за поведување на постапка за утврдување на дисциплинска одговорност на лицата кои... Тоа е практично заканата. Тоа е всушност заканата до вработените, дека не можат да извршуваат обврски кои ги имаат кон мене. Јас морам очевидно, господин Андонов, дека од министерот Оливер Спасовски на некаков начин сака да ве стави во подредена ситуација, да биде тој главниот во министерството и сите насоки да тргнуваат од неговиот кабинет. Вие сметате дека ова е во спротивност со политичкиот договор и законот за влада. Во сообщението од Оливер Спасовски од неговиот кабинет не се споменува ништо во врска со овој закон, велат дека комуникацијата на МВР со јавноста се врши исклучиво согласно одредбите на Законот за внатрешни работи, Законот за полиција и упатството за начинот на остварување на комуникација со јавноста, кој е подпишено од поранешната министерка Гордана Јанкуловска од 2007 година. Значи вака, имаме две нивоа за кои може да зборуваме, правилникот за односи со јавност на кој се повикува Спасовски и кој веднаш на почетокот го употреби со собствена телеграма, тоа беше, мислам, дека веќе е третиот или четвртиот ден од неговото доаѓање, или може би првиот, ќе треба да проверам во актите кои ги имам во кабинетот, во кој токму на повикувајќи се на тој правилник се обидува да ги стопира активностите на луѓето од Министерството, но тоа се однесува за полициските службеници, за овластените службени лица, униформираните полициски службеници во однос на нивниот настап на телевизија како полициски службеници, односно во врска со работата на Министерството за внатрешни работи. Тој правилник нема сила и важност ниту врз мене, ниту врз директорите на Бирото за јавна безбедност и Управата за безбедност и контраразузнавање, ниту врз Државниот секретар. Зошто? Тоа се и
секако заменикот во Министерството за внатрешни работи. Тоа се петте, вклучително сега и министерот Спасовски, шесте лица, кои се избрани, односно именувани лица, односно избрани од Собранието на Република Македонија и постапуваат согласно политиките, односно не се во хиерархијата на таков вид на подчинетост, каков што сака да прикаже во јавноста Спасовски, а што не се одвесува со вистината. За жал, мора да констатирам дека Спасовски се обидува да парцијално толкува закони. Па, имаме состојба, така што имаме една состојба во која го потенцира законот за влада, односно законот, поточно да се изразам прецизно, законот за привремена влада за спроведување на изборите за пратеници во Република Македонија, каде што вели дека има право на 15 вертикални промени во хиерархијата на Министерството, а го поништува и 10% хоризонтално, а го поништува делот на важењето на законот за внатрешни работи, каде што законот за влада се надоврзува во законот на врз законот за внатрешни работи, вели поточно во член 46 став 2, точно се вели има право на 15 поместувања во вертикала согласно закон. Значи политичкиот договор дава право на 15 поместувања, но согласно законот за внатрешни работи. Од друга страна, што значи ова, да го расчистиме? Значи има во јавноста уверување дека ова што го прави Спасовски било согласно договорот и дека смел тоа да го прави. Значи, што е надвор од законот? Значи имаме многу јасна состојба. Јас се обидувам последниве денови во јавноста да го објаснам таа состојба, а тоа е следнава состојба. По политичкиот договор и согласно законот за влада, Спасовски има право на 15 вертикални поместувања во рамките на Министерството за внатрешни работи, кои тој ќе ги избере, кои ќе бидат. Но, согласно закон, има право на тие 15 и тоа е ограничувањето кое се однесува на ограничување поради тоа што во предходниот мандат Спасовски си дозволи да направи големи промени во Министерството, иако начело на Министерството, како и јас, впрочем, е 100 дена до изборите, односно до моментот на официјалното потврдување на конечните резултати од страна на Државната изборна комисија, кога и јас и тој сме должни да поднесеме оставка, а во исто време лицата кои тој ги именува во хиерархијата, по вертикала и по хоризонтала, се должни да се вратат на своите предходни работни места, за да се врати состојбата на Министерството во состојбата пред 100 дена пред што е незаконско во овие негови именувања вертикално. Ќе дојдам до тоа само момент, да дојде во состојбата пред почетокот на 100 дена пред избори. Незаконско е непочитувањето на законот за внатрешни работи, кој, како што напоменав, го надоврзува ова прашање со 15 вертикални поместувања во Министерството, кои ги има Спасовски на располагање, да бидат врзани за закон. Законот за внатрешни работи, законот за полиција, во членот 127, мислам дека беше во законот за полиција, стрикно определува како се врши хиерархиското распоредување во Министерството согласно критериумите за унапредување. Па се вели, меѓу другото, дека не може во една година да биде некој два пати поместен во хиерархискиот систем на напредување, дека против тој против кого е спроведена дисциплинска постапка, односно е казнет, не може да биде да напредува, дека не може повеќе од едно до две места во хиерархијата да напредува, дека не може од една во друга група да поминува, има пет групи постојат, значи многу елементи кои го врзуваат Спасовски да го почитува законот и неможноста да луѓе... А има на... такви случаи во овие негови 11 напредувања? Значи, јас веќе на 29 септември во мојата пресконференција по неговото именување на овие лица... Тој практично ги врати истите што беа за време на неговиот прв мандат. Тоа го напоменав. И тоа е само еден сегмент каде што Оливер Спасовски го крши законот за внатрешни работи. Во целата постапка Спасовски го крши и законот за влада. Во кој дел? Во членот 44 став 3 стои дека, односно 44 став 2 и 44 став 3, тие се поврзани, дополнителниот заменик министер еднакво и рамноправно учествува во работата со Министерството за внатрешни работи. Во овој контекст
сите акти поврзани за изборите, а ние имаме конкретна состојба во која целата влада е привремена влада за спроведување на избори, и со Спасовски во тој контекст требаше да се договориме детално за кои акти ќе одат два подписа за кој еден, но во конкретниот случај за овие именувања кои се поврзани директно со изборите, како и за организацијската поставеност врз основ на која се измени организацијската структура на МВР за да може да се постават дополнителните заменици началници, Спасовски требаше да добие подписи од мене и согласност. Бидејќи се обиде да го прекрши законот, и јас се спротиставив отворено и му кажав дека јас не подпишувам нелегални решенија, не подпишувам акти кои не се во согласност со законот за внатрешни работи, Спасовски се обиде сам да оди кон подпишување и кон поставување на тие лица, и јас, како што напоменав на таа пресконференција, го реализирав тоа. Веќе во вчерашниот и денешниот ден се поднесени тужби до Управниот суд со барање за заштита на законитоста и времена мерка, така што во законски рамки очекувам да добијам од Управниот суд пресуда позитивна, бидејќи и господинот Чавков во претходниот мандат има поведено исти постапки против Спасовски, поради истата постапка која истата пракса која е имал, и за истите луѓе стигнаа тие пресуди веќе во корист на господинот Чавков, каде што се задолжува да Спасовски ја врати состојбата во Министерството во претходната состојба која била пред неговите нелегални именувања. Сметам дека Спасовски се обидува да наметне една конфузија во јавноста, и тоа не оди во прилог ни во ни на работата на Министерството за внатрешни работи, а уште помалку во однос на градењето на довербата, бидејќи кога сме веќе кај овие именувања, морам да напоменам, 7 дена ми се чини пред воопшто да ги подпише решенијата, јас му доставив предлог кого сметам за потребно да постави како дополнителни заменици на овие раководни позиции, додека тој до последен миг не сакаше да даде информација за не ме консултираше. Тоа е негово право, така сметал дека треба да направи, воретно тоа не ја гради довербата, и во систематизацијата креираше уште две дополнителни места, началник на СВР Куманово, дополнителен заменик и началник на внатрешна контрола и професионални, помошник министер за внатрешна контрола и професионални стандарди, кој од објективни или субјективни причини или само нему познати причини ги креираше, а не ги изврши измените во однос на тие лица. Така што стојат отворени работни места кои нема потреба да стојат. И да се вратам накратко на соопштението кое го кажав. Да, во него вели... Токму во тој аспект Спасовски се обидува. Значи, ако ваму се повикуваше и во решенијата кои ги даде на луѓето кои незаконски ги унапреди, се повикува на законот за влада, овде се повикува на законот за внатрешни работи. Значи, многу е јасна состојбата. Спасовски смета дека треба да важат законите така како што само тој ги перципира и ги толкува, но тоа е негов личен проблем, тоа не е мој проблем. Тоа е проблем на него, на господинот Заев и на сите тие околу нив, кои очигледно со недостатокот на капацитет се обидуваат да си поигруваат со јавноста, да ја мамат. И тоа не е одлика на луѓе кои се академски, кои се на високи државни позиции и кои во иднина претендираат да, доколку ја добијат довербата од граѓаните, ја водат државата. Тоа е одлика сепак на една улична политика во која секој може секого да измамува. Јас, како Оливер Андонов, како дел од ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи сум во таа ситуација сега, како представник на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи сум номиниран од ВМРО-ДПМНЕ да бидам дополнителен заменик министер, можам да кажам дека ниту ВМРО-ДПМНЕ, ниту јас лично немаме таква амбиција и таков начин на водење на политики. Онаа што ќе го кажеме и онаа што е според закон и ќе го спроведеме. Првиот судир со Спасовски во однос на поставувањата на луѓето во Министерството дојде по прашање на неговото обезбедување, бидејќи јас го предупредив дека не може од полицаец да го напреди во главен инспектор. Нормално во тој миг се повлече, додека не се исконсултира каде да најде некоја дупка по можност во законот, но не постои дупка во овој дел. Не постојат такви можности да се ескивира законот. Законот е дециден и јасен. Законот за внатрешни работи. Исто така и законот за влада е дециден и јасен. Колку и да сака Спасовски да избегне прашање дека посебно овие решенија кои ги даде се поврзани со изборите и со правната и кадровската и финансиска регулатива,
тоа може само да раскажува приказни, но нема врска со вистината. Цело време министерот Спасовски потенцира дека неговата идеја, тоа што го прави и со кадровските смени и со овие ургенции што ги праќа до вас и до останатите вработени во министерството, тоа е да не дозволи да има двојно управување во министерството, вика и во денешното сообщение. Во МВР не може да биде дозволена двојна команда без оглед на нечии желби и амбиции. Во МВР мора да се почитува законот, а Оливер Андонов има ингеренции само за прашањата во врска со изборите. Очигледно главниот судир господин Андонов е околу тоа како се перцепира владењето со министерството во овие 100 дена, дали се перцепира очигледно дека идејата не е само да се работи во овие 100 дена пред изборите за прашањата поврзани со изборите, туку се желбата и целта е да се постигне целосна контрола врз ситуацијата. Значи, јас во еден дел ќе се согласам со вас. Да, желбата која има Спасовски е воспоставување на целосна контрола врз Министерството за внатрешни работи во однос на сите прашања, подпишување на решенија. Сега зашто сте вие надлежни? Што може вие да ме успорите? Значи, вака. За жал, има еден момент кој не може да го додефинираме, а се однесува на тоа дека владата е привремена влада за спроведување на избори, со самото тоа се што владата во овој период треба да работи, треба да биде поврзано со активностите за изборите, односно 100 дена пред изборите. Она што јас првенствено сакам да го оспорам во работењето на Спасовски е, на прво место, утврдената одговорност негова дека треба заедно и рамноправно со мене, односно јас со него, поточно да се изразам, значи заедно и рамноправно да раководам со министерството, што подразбира... Ова е утопија, извинете, ама наистина утопија. Јас ќе го образложам тоа, зашто што подразбира моја тотална информираност за се што се случува во министерството, а не криење на документи. Истите случаи веќе има и во Министерството за труд и таму Спасов се жали дека Ременски крие документи. Да. Понатаму пристап до сите информации и учество во одлучувањето. Јас и Спасовски не сме седнали да донесеме некоја заедничка одлука. И покрај мојата заложба да тоа биде така. Втората работа која е многу проблематична е токму поврзана со подписите. Јас сум потполно свесен и во контекст на тоа морам да се надоврзам една мала дигресија ќе направам од одговорот кон вашиот вовет, што го кажавте околу двојно командување. Ако некој има искуство во раководењето и командувањето, во хиерархиската структура на поставеността на војни и полувојни формации и организации, тоа сум јас, за разлика од Спасовски. Значи, моето искуство е како питомец во војно училиште, како вработен во армијата, човек кој цел живот бил во униформа, во големиот дел устари во животот бе во униформа, човек кој работел и во МВР како инспектор во оделот за дрога и оружје, кој знае како функционираат хиерархиската поставеност. И никој не сака двојно командување. Ние во моментов се наоѓаме во специфична ситуација. Законот за влада утврдил дека јас рамноправно учествувам во работата на водењето на Министерството. И јас не сум виновен што е тоа така. Исто како што законот за влада утврдил дека дополнителните заменици и началници рамноправно учествуваат во водењето на работите во секторите за внатрешни работи или единиците во кои Спасовски поставил своја началници. Може ли да заклучам дека немате намера да постапите по ова телеграма, ова ургенција што сте добили од Спасовски, со оглед на тоа што и сте гостин во студиото сега? Па секако ќе барате ли оче дозвола од него за да се појави? Мислам, тоа е небулоза. Мислам, ова е пред се, знаете што, покрај тоа што е човечка небулоза, што е политичка небулоза, ова е и кршење на Уставот. Јас кажав, јас сум именува, односно избран функционер од Собранијето на Република Македонија. Јас одговарам за својата работа пред Собранијето на Република Македонија. Ако Собранијето се повика на тоа дека треба поради кршење на Уставот да ме смени, тоа е право на собранието. А не може Оливер Спасовски? Спасовски нема никаква ингеренција, дури не може ни дисциплинска против мене да покрене. А да не зборуваме, значи, за тоа што се обидува... Знаете како, ова е се во контекст на моја лично омаловажување, пред си омаловажување на мојата функција во Министерството. И за волја на вистината, морам да кажам, се обидува упорно човекот, дури ги инструира началниците кои тој ги постави да не комуницираат со мене, а по функција се должни да комуницираат со мене. Во саботата се случи да неговиот, се извинувам што така се изразувам, неговиот, бидејќи човекот така и се однесува како да е негов од дома донесен, неговиот началник на СВР Битола не сакаше да дојде да ме
пречекава официјална посета, најавена со телеграма посета на СВР Битола. Сите раководни структури ме пречека, не дојде тој. Денеска можевме, односно вчера можевме да видиме дека целата раководна структура, дополнителниот заменик началник на СВР Скопје, заедно со сите вработени, го пречека Спасовски како министер без било каков проблем. Покрај тоа што е привремен министер. Значи, никој не го обструираше. За да денеска повторно доживеам уште еден, условно кажано, удар, помошникот министер за информации и телекомуникации, на повикот на сите помошници министри да дојдат на состанок кај мене, не сакаше да дојде. Без образложение. И кој во оваа ситуација воведува двојно раководење и командување? И уште еден момент на денешниот состанок на сите помошници беше поканети господинот Спасовски. И не дојде. Очигледно има недоречености во самиот договор што го постигна политичките лидери и тоа што е преточено во закон, па затоа доаѓа и до вакви недоразбирања, до различни толкувања. Господин Андонов, да го скористам вашето присуство, уште едно прашање го покрена Спасовски вчера во јавноста, во изјава за медиумите, рече дека биле незаконски вработени стотина полицајци, дека за нив нема обезбедено пари во буџетот за плати. Вие денеска реагиравте и на ова. Што е вистината? Дали на вистина имаме полицајци вработени кои не може да земат плати? Значи, само една мала дополна. Законот за влада е доста прецизен со тоа што остана простор да ние внатре во Министерството се договориме, како што реков, кои се клучните моменти кои поради технички причини, поради итност на работите, на редовните работи на Министерството може Спасовски сам да ги подпишува и да ги дистрибуира, а кои се оние кои се краткорочно, директно, индиректно или не знам на кој начин врзани за изборите, како што, впрочем, се и дисциплинските комисии кои Спасовски ги смени без моје знаење и комисиите за унапредување во МВР, во БЈБ и УБК, кои ќе имаат секако посредно влијание врз изборите. И сега за финансискиот аспект, односно за решенијата. Прво, во Министерството за внатрешни работи никој не смее да подпише решение. Ниједен министер тоа до сега не го правил, барем јас не знам за тоа. А еве, мојето искуство е дека, колку што имам увид во работата, ниту Чавков, ниту предходно Јанкуловска, ниту јас, сме подпишале некое решение за вработување кое е вон закон. Министерството за внатрешни работи има простор за вработување на лица согласно закон, согласно потребите на Министерството и сите решенија се подпишани согласно тој закон, а дополнително на секоја од тие решенија има согласност од Министерството за финансии за обезбедени финансиски средства од буџетот на Република Македонија. Во тој контекст, јас и денеска напоменав, сите вработени во Министерството за внатрешни работи вчера примија плата. И ново вработените, и они од порано што се вработени, што само ја побива тезата на Спасовски дека немало плати за луѓето, тоа е негова небулоза и се извинувам на вулгарноста, повторно лага. Значи, ако мисли вака да се служиме со лаги и со манипулации на јавноста, ја не знам каде мисли да не одведе ваквата комуникација. Подготвени ли сте да седнете на иста маса, барем да, јавно, да. Ако не во Министерството, барем јавно, пред очите на јавноста да ги расчистите да, сите зошто, дени? Зошто да не, јас морам да кажам за волја на вистината дека одбив една дебата со него поради лични причини, лични обврски имав некој кој не можев да ги образлагам во моментот, тоа се исклучиво од приватна причина, но во наредниот период немам никаков проблем да седнам со него да разговарам јавно, да дебатираме и да докажеме вистината пред граѓаните на Република Македонија, бидејќи јас како и денеска што им се обратив и на помошниците на министерот на состанокот, како што и се обратив на пресконференцијата кон сите вработени во Министерството за внатрешни работи, тие треба да ја извршуваат својата функција, односно својата работа согласно законот и да го штитат уставот и законитоста на работата во Република Македонија, да ги исполнуваат обврските на Министерството, затоа што тоа мора да функционира, а јас нема да застанам зад нив, туку ќе застанам пред нив, затоа што сите отровни стрели на Спасовски и манипулантски изјави треба да бидат насочени кон мене и јас лично ќе ги прифатам како такви и ќе дебатирам со него, а не вработените во Министерството. И понајмалку има потреба да се заканува на вработените со вакви дописи, дека ќе има дисциплински постапки против истите, а во исто време да ги подбуцнува началниците кои тој ги има поставено, да ги потикнува на недисциплина и отворено омаловажување
не само на мојата личност, што е и на крајот од кревите најмала, да. Најмала работа. Јас не сум, не се чувствувам загрозен од тој аспект. Јас кажав, јас сум универзитетски професор и имам свој бекграунд, како што имам и каде да се вратам по завршување на мандатот секако. Туку пред се од аспект на омаловажување на институцијата, односно на функцијата која извршувам, која ми е доверена од Собранијето на Република Македонија. Студиото на телевизија Нова е отворено. Се надевам дека ќе се обезбеди термин и дека јавноста ќе има прилика да ги слушне двете вистини. Ви благодарам за вашето одвоено време. Благодарам, доколку не поканите, секако јас ќе дојдам. Ви благодарам за одвоеното време и тоа што бевте мој гост. Ви благодарам много. Тоа беше почитувани Оливер Андонов, дополнителниот заменик министер за внатрешни работи, околу најновите привирувања во Министерството. Ние продолжуваме